Ваквата состојба со најголемиот енергетски комбинат во Македонија е последица на долгогодишното неодговорно работење на раководствата, кое во изминатите години беше проследено со низа скандали и коруптивни сделки, за кои се покренати и бројни кривични постапки. Катастрофалната состојба со рек Битола е уште еден доказ дека итно е потребно ново раководство во акционерското друштво Елем, а со тоа и во рек Битола.